Дали сте знаеле дека Џејмс Харден го држи рекордот во најмногу погодени слободни фрлања во еден натпревар без промашување? 24 од 24. Дали сте знаеле дека Карл Мелоун е човекот што седи на првото место на вечната листа во погодени слободни фрлања? Со 9787 слободни фрлања погодени. Дали сте знаеле дека Андре Драмонд го држи рекордот за најмногу промашени слободни фрлања на еден натпревар? Со 23 промашени слободни фрлања, 13 од 36 во дресот на Детроит против Хјустон Рокетс во 2016 година. Дали следеше НБА, брат, порано? Порано следеше? Никад не си следел. Значи појма немаш кој шутираше вака. Знам Джейсон Кид. Джейсон Кид. Знаеш што му значело тоа? Не, што? Пред секое слободно пушта бакнеш кон кошот, уствари кон неговата фамилија. Многу ги сакал жена му, децата и му носеле среќа. Дали сте знаеле дека само Леброн Џејмс од активните играчи во НБА се наоѓа на топ 10 листата за погодени слободни фрлања? Со 7404 слободни фрлања пред почетокот на оваа сезона. Дали сте знаеле дека Рик Бери ги изведува слободните фрлања на женски начин, односно вака? И во тоа бил успешен со 89%. Дали знаеш, Тони, кој шутираше слободни фрлања ритуал пред слободни вака? Да. Шутни ги викаш. Кој правеше вака? Чекај. Гилберт Аренас. Не, друг правеше вака. Од мое време. Тони, мисли ти кој ја вртеш? Вртеш го? А!